Да го имам Сергеј во емисија, да не ми искоментира некоја сликичка, ја мислам дека е Кој? лудост. Јас Види, ти да некоја. Значи, од овие се последниве од Греми наградиве. Значи, а како луѓето ќе гледаат? Не, ние ќе ги имаме на овакво. Ајде, слободно. Нема да му се свиѓа ова. Ајде, кажи ми. Јас не слушам него, него сега снимајте го. Ја имам тука балонче. Ајде. Што викаш? Што да кажам бе, мајко света, по богова на крштење да оди. Ова за со света вода да ја попрска. Знаеш како многу е чудно што А, имаш и друга. Ке сега ќе што политиката у денешно време на самоизразување, нели, секој може да се изрази како сака и ми е гајле. И нека се изрази како сака. Меѓутоа, кој што ќе смета дека може да се изрази вака, без оглед на килажа, без оглед на години, треба да е спремен дека секој ќе си го каже јавното мислење или секој ќе каже мислење. Сега некој ќе каже секој има мислење. Да, секој има мислење, ама секој има и гс, да ми простите на францускиот пак, ќе кажам, заради тоа што не сече па мислење е релевантно. Така, добро, имаш таму и друга сликичка, ми се затвори. Значи, не се затвара, чекај, ја тука сега, дај, може ми едно местенце тука ја да седам до тебе? Може, како не. Еве, гледаш како уцрново. Луѓе што се стручни, може да го зборат ова. Луѓе што се нестручни, не. Ова нели е милjenце? А? Е милjenце. Милjenце, нели? Да. Добро. Не, прво може да е згодна, немаше толку да му Е, твојата омилена Мадона. Молим те, смееш да ја коментираш или не смееш? Не, нема да се скараме заради тоа што Мадона е долга тема. Не можам да коментирам нечи изглед. Добро. Збориш за филери, за корекции, за тие работи. Корекции, она не личи на себе. Што филери, да се сопнала и паднала на И чекај сега, збориме за некој кој ја има обележано поп културата 40 години. Абе, немам правда и сега. Не, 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 чекај. Почна како политичар. Чекај, бе, чекај, чекај. Не, не. Збориме. Тоа е икона, факт. Знаеш како, збориме за иконографски лик. Така е. На кој што, кога Мадона на луѓето им изгледа нормално? Никогаш. Добро, ајде, оваа невестава, шо викаш за неа? И Мадона и не треба да изгледа нормално. Мадона и треба да изгледа така. Мадона знае што прави. А дали мене ми се свиѓа дали има поише филери или нема поише филери? Точно, да. Многу ја сака, не Затоа, може да му ајде, замериш. оваа невестичкава шо викаш? Ова бебереџа ли е? Дрпаница, оваа да не е бебереџа, оваа ќе мислите ми дека е од Грчец. Ау, стварно. Дека ќе оди да ја на она у кораби на наступ. Е, за таму е, на шмајзер да игра. Ама и бојава кога ќе ја видам. Да, да, на шмајзер ќе игра. На шмајзер. Со лоша екстензија. А он ми се свиѓа, он ми е супер и ми е кул. Шо му се овие? Дали му се панталониве толку долги? Модерни се, ти не разбираш. Ајде, ти држ се до водителство. Држ се до Ама многу ме интересира. Еве, добро. Држ се до водителство. Ава? Е, па, добро, ова е од неразбраните, од спектарот. Ајде. Да ја пуштам таа? А оваа Шанаја Твејн. Шанаја Твејн, Шанаја Твејн да биде Круела де Вил од Алиекспрес нарачана, како пластичен костим, нарачан, што не знаеш, онака ќе ти стигне, грешно ќе ти стигне, онака тешка некоја пластика со коса Зорица Брунцлик, мислам, ајде. Добро, оваа ќе скокнеме. А? Театрално, у опера, на сцена, да, проаѓаат тие дизајни, тие креации. Не сум нешто огромен фан, поготово кога ти се гледа само лицето. Е, сега, многу е битно и кој го носи. Да го носи ова Наоми, А, да. многу е битно. А иначе вака да го облече некоја наша, како ќе искоментираш? Еве ликче на некоја наша. Кој бе, која бе ќе го облече ова? Па не знам. Кој ќе го облече ова? Некоја наша што ќе рече? Еве, кажи, јавна личност која да го облече ова? Еве, не знам. Некоја Ете, може би Калиопи, зашто како театрално. Она да излезе да пее. Нема да ти го облече ова Калиопи. Калиопи у ова ќе изгледа смешно прво ради колорот и ради бојата, заради тоа што Калиопи е карактерна многу и сепак ја гледаш неа у лик. И човечево? Хери Стайлз, британец, не сум нешто фан на овие, не знам што е, што и да носи таму. Меѓутоа, за Хери Стайлз дефинитивно ќе кажам дека тој стил не е сега ништо ново. Тој стил постоел секогаш у поп-рок светот и во Југославија, југословенските бендови се облакале така и во 80-тите и во 70-тите години и светските бендови, значи не е таа непозната естетика нити за мене, нити за луѓе уште. Те за оваа водителкава што ќе кажеш? И за мене. Ти правиш грешки утки со косата, да ти кажам право, да. Добро. Да. Прво, не ти треба толку долга коса. Добро. Да. Второ, многу поелегантно, пофино ќе изгледаш да се почишаш малку. Што ќе ти Да не бидам самовила. Не треба да бидеш самовила, слаба си. Живота таа, ја нема сменета косата од како ја знам. Е, па ете, тоа е грешката. Значи нешто треба, ама што ќе ја правдаш, сама си праша, сака да чуе и тоа го прави многу транспарентно и многу искрено и ми е драго заради тоа. Друго што Ти ќе добиеш ренесанса. Бионсе ќе ти се деси. Ренесанса. Да ја промениш косата на еден убав, вистински начин кој ќе ти донесе една убава промена и која што ќе те извади од моментот на досадност. Заради тоа што јас од тебе од кога те знам, ти си со некоја, со три шишки тука, со овде нешто. Добро. Е, па сега тражи, не се гледајте. Да, балонот, давај балонот. И овако. Ама знаеш што? Сите се смеат, знаат дека сум у право. Знам дека си во право, чекај да те изгушкам сега, фала ти најмногу. И не се шишам. И не се шишам. И не. Е, па не се шиша. Да, на крај, слушај, може ли да кажеме, да ти пукне душата, како беше да ми пукне душата, драги гледачи? Мене да ми пукне, мене да ми пукне душата. На кој да му пукне? Не, види, не дај Боже на никој да му пукне душата. Не си до толку за да ми пукне душата, али балонот може да го Да го пукнеме! Ау. Само уште подароци да поделам и завршуваме. Види сега џубре ми направи тука со балонот. Да си го земеш балонот назад.